Здраво на сите и добре дојдовте во првиот официјален Жито Лукс натпревар во готвење. Ја имам честа да ви ги претставам највлијателните, најталентираните, најдобрите готвачи на овие простори, мајстори на својот занает, кои што денеска сите заедно, замислете се, тука, се со една и единствена цел. А тоа е да ги покажат своите способности во правење на сендвичи. Но тоа нема да бидат обични сендвичи, туку ќе бидат сендвичи направени од најновите XL лебови со XL парчиња за XL доживување. Се разбира, од Жито Лукс. Денеска со нас ги имаме Совка, Фичо, Теа, Цуклев. Нашите учесници ќе се натпреваруваат во четири различни категории. И тоа брзина, вкус, висина и стабилност на секој сендвич. И еве ме мене меѓу нашите натпреварувачи, ќе го запрашам прво Цуклев, иако женските имаат предност, нели? Цуклев, кажи ми, кој е твојот XL избор и што ќе користиш во твојот сендвич? За овој сендвич потребно е ржен леб, свеж магданоз, свеж копар, авокадо, лимон, варени јајца, краставица и печен сусал. Така, значи ова е некоја здрава варијанта на сендвич. Добро, ми се допаѓа тоа, здрав живот. Теа, ти, каков е твојот XL избор? А јас одбрав бел XL леб со варена шунка, кулен, гауда, крем сир, макдоноз, домат, крставичка и марула. Ова е за гурманите како мене. Да. Одам таму, ќе се вратам и ќе го пробаш подоцна. Фичо, ајде ти кажи, кој е твојот XL избор? XL бело лепче. Добро. Мартадела, гауда, кромит, лук, кисели краставички, копар. Копар. Ајсберг. Копар. Добро. И Совка? Мојот избор денеска е крем сир, димени мисиркини гради, бејби рукола, боровница, орев, шери домати и се разбира сето тоа помеѓу кришките на XL ржен леб. Супер. Само ова со оревот, малце не ми е јасно. Ќе ти стане подоцна. Добро. Останете со нас. Ќе видите многу повеќе отколку што очекувате.